Здраво мои предплатници, здраво на сите што не се мои предплатници, добро во денешното видео. Денес ќе ви раскажам една приказна што ми се случи во девето оделение. Односно за во мојот крај сите знаат, мислам за вас случка. А еве сега ќе кажам за тие што не знаат. Ова приказна ќе биде за тоа дека јас рипнав од втори спрот школа. Мм, да, и сакав нешто како да се докажам. Мислам, не ја се докажам туку мене финтата ми беше да отидам до сала што побрзо. И сега да ви раскажам секако што беше. Да рипнам значи од втори спрат, што побрзо да стигнам значи до таму. Не беше тоа некоја лудост да речат и ој сака суте во втори спрат. Не, значи ја сакав да само волно никој не ме натера. И сега нешто седевме на час со една моја другарка. И јас викам, аве, ајде кај ќе рипнам во втори спорт, е, са ќе ќе дојам до сала. И не ми викаше, не е да го направиш, не си до толку будала. ја реков, ајде кај сум будала, ако садаш ќе се кладим. И она рече, ајде ќе се кладим у Милка и ете ти првата работа за што рипнам, за Милка. <laughs> и сега зимам ја ранецот и викам на другарка ми, држи го, носи ми го сала, ја ќе дојдам, ќе рипнам и ќе дојдам у сала и сега излагаат сите наставници ова она кој кој на каде кој менја училна зборам за наставниците излагаат надвор нешто така глупости и сега ја идам на прозор и отворам и, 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 само гледам надоле и неколку другари остана и ми вика вика брат шо правиш шо ќе правиш викам а брат ке... пробам да рипнам доле видете викам за да не биде сумливо да не дое некој професор и гледам во пушална сите наставници ги нема, сите се отидува, но само чистачката останала. И тоа беше најголемиот проблем. Да не беше она, ќе остана ќе поминув без проблем. И не е битно сега тоа. И сега зимам слушалки турам уши. <laughs> значи, ги турам слушалките и се качам на прозорот и си викам сега, си викам 3 4 тргај. И и рипам, рипам прво на тој помалиот кров што беше кај кај и од таму трчам по лимот идам на кај сала. И та, е, та што беше чистачката ме гледа вака и трчала по мене и ми кажува другари: "Еј, момче, застани бе, момче, ово, она, И секој секако сум со слушалки или ја не ја слушам и рипам доле, и онака рипам задоволен брат, задоволен рипам и само само гледам некој ме фаќа за рамо. И ја онака се вртам и само вика: сега ќе што ти вика кај директорот." И ја онака кам: "Лале, не, пак ли сау проблеми." Сидам јас на кај сала, си влагам и си тоа Уи брат, добар ли си брат, ави ти кај не си Не знам, тамо седим у сала и сега со другари се договараме што да кажеме да си извадиме, пошто За тоа педагошка мерка нешто ќе следи сигурно. И излагаме натор, нешто од игравме на физичка и едно една другарка ми вика дојду у кабинет кај професорот те бара а, за тоа што си рипнот. И само викам лелеве лелеве леле, зашто вака бе? и идам таму ја гледам и класна И онака ме гледа чудно како вау како како кузнат кај да сум рипно како од зграда сум рипно брат да сум преживеал не Мислам, нема смисла. И ме гледаат онака и влага ми само професорот да го слуша. Дивјаци, што сте вие? Рипат уште ще... ова, не го направите, нешто ми се дере. И се седиме со професорката и ми вика зашто рипна. Јас викам професорке, а, ме зафркава и ми го горе телефонот, и ме лажеа едноставно, не ми кажува каде е телефонот, и ја се изнервирав и се качив да си го зеам. Не беше така, ни кажа чистачка, да викам професор ќе таа лаже, знаете, не верувајте не изе. она, не знам, тоа ја ќе викнам, твоите родите. И сега тргаме на кај дома и само мама ме ја гледам вака и мама, онака ме гледа на криво, пошто ја знам мирно дете сум, не правам проблеми, никош не сум се степал во школа или нешто така, тога ја сум, я сум бил мирно дете и, и, и сега сум таков се бам. И се седиме дома, јас се правдам, мама не, не им верој на нив, верује ми на мене, значи не беше за тоа, јас сушам лажот. Пошто глупо ги кажеш, зашо однака рипно, зашо однака сакав до сал, не можеш да им докажеш. И а, другиот ден, се си мислам, сум се спасил, лидам таму и ми викаат, идите, вика психологот. влагам внатре и ми вика, зашто го направи тоа? Ја реков, ја тренирам паркур, и финтата ми беше да стигнам што побрзо до сала, нели како што е дефиницијата за паркурот. И а сега си седам, седам така и ми прави муавет, ми вика тоа е тоа не е нормално, Тоа треба одма да прекинеш да го правиш. Ја ќим кажам на твоите нека те запишат на нешто друго, не тоа да го тренираш. Ми речејде добро, излези. Ја баш мислам се спасам, отворам вратата. И само ми вика ми ми вика само: "Еј, викни ги родителите вика да дојдат." Лаа, ги викаат моите. И не знам таму што збореле. само знам дека збореле да ме запишат на нешто друго, само за да не тренирам паркур. И тоа се случи моите ме запиша на на фудбал и... и ја почнав да тренирам почнав да тренирам ама О, а финтата на нифим беше да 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 престанам со паркур и сега идав ја на тренинзи и не можев да постигнам и да идам и на паркур и на плус училиште не ни време и дури станав со бале за да тренирам малку паркур па за да идам на тренинзи али тоа не се издржуваше многу е преморен бев И еден ден до, дојдов дома и му реков на татот, а ве тато, ја веќе не идам на тренинзи. Он ми рече, зашто? Викам, тато, па не можам да постигнам со паркур. И тато ми вика, и тато ми вика, како не можеш да постигнеш, па нели ти реков тоа да не го тренираш нешто во она И не знам тоа, нешто си спокаравме, не е битно. И ја им кажав дека Нема веќе да тренирам, ќе правам она што ја го сакам, не, не други што ми кажуваат. Психологот треба да те научи да го правиш она што, што ти го сакаш, што тебе ти исполнува, а не нешто што... нешто што те тера да го правиш. И јас највеќе бев револтиран заради тоа. И И онака послем тоа наставниците ме глеа како онака како лудак, како вау, што си направил, рипна во А у ствари тоа не беше баш како рипнато од од втори спрат јас, едноставно се спуштив само доле. На најпро на најпростиот начин, на значи на најлесниот без да се повредам, без ништо правам. Знам дека и а, Кај нас осмо делинците измислија една приказна дека Тео, Тео мен паднал доле и скршил рака или нога. Не, брат, не скршив ништо. Само јас се спуштив за што побрзо да отидам у сала. Тоа беше се. Тоа ми беше поентата. Поентата ми беше ако си различен од другите, од другите луѓе, тоа не значи дека си ти шупак или дека не знаеш што е добро. Туку само ти туку само а ти го гледаш по различно светот од другите. А, како, не знам како да го да го објаснам и да ти биде интересно и со креда овде што имам со шишо да си играш, да ти биде интересно а, и да ти сполна ти прави го тоа. Не не ги слушај другите на пример, ако во ево твоето друштво Само само ти јадеш чоколада, другите не јадат чоколада. Ти ќе престанеш да јадеш чоколада. е пример со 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 паркур на пример или не знам некој друго што тренира или нешто друго што прави. Еве со YouTube а Е И на пример ќе речат, аве шупак се што снимаш ово воно. Брат мене ми на пример мене брат ми исполнува тоа, сакам да го правам тоа. Не можеш ти мене ми кажеш што да правам во животот. Има ја, ќе се најдат и такви ја, луѓе што размислуваат исто како тебе и и ќе се придружат друго мислење околу светот околу околината едноставно општество ни е курат, така да кажам. Не знам, не знам другше како да се изразам. Зеден тоа како што се изразив, али, али стварно е така. Бидете си свој, да бидете посебни. Не, да не ве прегази околината со со тоа што ќе ви сме, што ќе ви смеват, бидејќи еден ден вие ќе успеете и, и на нивки им се смеете бидејќи сите биле исти. Ви... Тоа е тоа дечки за ово видео кои ви се допаѓа, ставете лајк, ако не дислайк. Не знам што да ви кажам, стиснете subscribe за поише вакви видео ако сакате. Ова што рипнав вот од школа, не знам, бев како така сум запамтен у школот и од тогаш почна таа ера на Теомен. Така, така да речам, бидејќи тогаш ми се смееа нешто за паркур овона и тогаш ме сватија нешто како посериозно и да не го тупам многу. Бидете си свој, толку од мене, пријатно.